Универзитетот Гоце Делчев Штип и Македонската академија на науките и уметностите потпишаа меморандум за меѓусебна соработка. Меморандумот го потпишаа ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Саша Митрев, и претседателот на Македонската академија на науките и уметностите, академик Владо Камбоски. Ректорот, професор доктор Саша Митрев, истакна дека се надева дека двете институции ќе ги вложат сите свои капацитети што ги имаат, како од човечки, така и од технички и материјален аспект, сѐ со цел да се постигне успех и во процесот на образованието, но и во процесот на научно-истражувачката работа, потенцирајќи ги сегментите во кои ќе се одвива соработката. Па сегментите произлегуваат од самата дејност што ја имаме ние како универзитет и самата Македонска академија на науките и уметностите. Значи, во сегментите пред се на науката, затоа што Универзитетот Гоце Делчев има многу, да речеме, научни единици кои што можат да се стават во функција на проекти кои што Македонската академија на науките и уметностите има свои проекти кои течат, а за кои што секако треба и некоја материјална база каде што би се одвивале. Ние како универзитет може да ги понудиме нашите капацитети, нашите лаборатории, нашите центри кои што постојат за извршување на вакви научно-истражувачки проекти. Тоа е еден сегмент, а секако и треба да се потенцира искуството кое што го имаат нашите колеги, искуството во областа на образованието и науката, кое што е добредојдено кај нас на нашиот универзитет, имајќи во предвид дека сме ние млада институција за кој што секако ни треба и совет и добра мисла. За претседателот на Македонската академија на науките и уметностите, академик Владо Камбоски, потпишувањето на меморандумот е еден важен чекор напред во унапредувањето на соработката помеѓу двете институции. Македонската академија на науките и уметностите, како највисока научна и уметничка институција од посебен интерес за Република Македонија, и Универзитетот Гоце Делчев како највисока образовна научна институција. Ова е чекор напред во смисла на институционализација на односите помеѓу Универзитетот Гоце Делчев и Македонската академија на науките и уметностите, кои се потпираат на една веќе востановена практика на соработка, така што поединечните облици на соработка со учество на професори од Универзитетот Гоце Делчев во одделни проекти на Македонската академија на науките и уметностите сега би требало да се подигнат на ниво на соработка со универзитетот и неговите единици. Универзитетот Гоце Делчев во Штип во овие 8 години на своето постоење покажа еден извонреден напредок и достигна до рамништето да формира и здрави и перспективни научни единици кои можат да се зафатат со сериозни проекти кои се насушна потреба за нашето општество, стопанството, образованието воопшто, располага со мощен, солиден наставно-научен кадар во доволен број за да може да се работи организирано на одделни покрупни проекти. Значи, да се надмине рамништето на вклучување во научно-истражувачката работа како приватна иницијатива или нешто што зависи од способноста, па и волјата на поединец, и да стане дел од редовните активности, па и должности на нашите институции. Бидејќи сите заедно ја чувствуваме потребата од развивање на научно-истражувачката дејност и меморандумот главно се однесува на соработката во делот на научно-истражувачката дејност, макар што науката и образованието не можете да ги одвоите, иако се формално правно некако одвоени со посебен закон за високо образование и посебен закон за научно-истражувачка дејност. Станува насушна потреба за нашето општество, кое само преку наука и образование може да се приклучи кон европските текови и да се појави како со сиот свој интегритет на единствениот европски простор на знаења, истражувања и научно-технолошки развој, а заедно со тоа и на развивањето на европските вредности и преку усвојувањето на европските вредности, вклучување во целиот мултикултурен општествен живот на Обединета Европа.